Ви благодарам за присуството. Претпоставам дека ја гледавте и вчерашната седница на анкетната комисија, во која што заклучоците беа многу едноставни. Малмет не ги достави потребните материјали и заради тоа не можеше да имаме конструктивен разговор со нив и поставување на прашања кои што се базирани на документи. Меѓутоа се начна една теза и едно прашање кое што би сакала да го одговорите доколку можете. Значи, бидејќи се во секторот инспекциски надзор, дали настрана од редовните надзори на веледрогериите, имавте вонреден надзор на веледрогериите од кога искрсна скандалот во јавноста? Доколку да, на кои веледрогерии и за кои медикаменти? Сите, за да бидам попрецизна, оти очигледно Малмет бара многу прецизни прашања, со што ќе навлеземе, нели, во проблемот дали анкетната комисија претендира да испрашува за одредена веледрогерија или за одреден медикамент, затоа ве прашувам опширно, али се однесува на терапијата која што е биолошка терапија и која што била набавувана за Универзитетската клиника за радиотерапија и онкологија. Ви благодарам.